Ние организиравме во 12 типа измеѓу часови да се случи собир на сите 4 генерации од Орце за да видиме кои се нивните мислења за да можеме јасно да си го изјавиме ставот дека ние сме против новиот концепт на матура. Општо ние да си го изјавиме нашиот револт за што се случува сега. Иако има само малце луѓе тука, се се насоберува бројот и ако може да се свртат камерите на секаде, ќе видите дека има се поголем и поголем број на луѓе кои што доаѓаат тука да си го искажат ставот. Ние сакаме исто така да покажеме дека во Орце сите сме едно, дека исто мислиме и дека најрационално и најквалитетно што можеме ќе го презентираме нашиот револт. Ова не е ни протест, ова не е никаков бојкот на настава. После тоа сите од втора смена ќе се вратат на настава и ќе се продолжат нормално со настава. Но сакаме да почне процесот на активација каде што секој човек од средношколците може да дојде да си каже што има да си каже, да се го искаже револтот. Прво, не сум член на пленумот. Второ, не сме ние само против математика, ние сме против новиот концепт на матура. Прво, бидејќи избрзана одлука, а целата аргументација ќе ја презентираме ние, малце подоцна, кој што ќе биде јавно на вас доставено. Сега нас ни пречи целиот концепт на матура. Види, како реформа, ние сметаме дека е избрзана. И ние, како средношколци, не можеме сега да постигнеме имплементацијата. И за електронското полагање кое што 7 пати не тера да полагаме, и за математиката како задолжителен предмет за кој што подготовки треба да траат долго време, а ова брзо нагло нанесување на математика како задолжителен предмет не ни дава можност доволно да се подготвиме. И овие 4 генерации кои што се моментално во текот на образованието, овие 4 години ги немале потребното време за подготовка.